Пехчевци кажаа збогум на руинираните стари куќи и придружни објекти, за да добијат современи и широки улици. Во моментов се рушат десетина објекти кои излегуваа на самиот пат и ја попречуваа изградбата на улиците, а со децении претставува опасност и по безбедноста на граѓаните. Меѓу нив се сруши и старата фурна на 80-годишниот Андреа. Пат мора. Јас рекох, ја тоа е мое место, без пари го дадох. Направете ми пат, не ќе ви ништо. Жителите од улицата Буковиќ, која е во должина од 320 метри, се задоволни што конечно овој дел на Пехчево ќе добие урбан изглед. Одлично е тоа, тоа да се пртнат тие стари куќи и улицата да се прошири, убаво, многу убаво ќе биде. И сме задоволни така, ако што е замислено да се створи. Пошто ја тука живеа, Највеќе го сме. Като археолошки локалитет ми седеше таа куќа. Са се гледа и сам, јак возилото самостојно се гледа пошироко, доволно и тоа што е проширено са. За да се срушат старите објекти, општината се договорила со жителите. Сите објекти кои што сметаше на самата улица и кои што беа опасност за граѓаните, преземавме активности соодветни, постигнавме договор буквално со сите граѓани. Значи, сите објекти ќе бидат срушени и тргнати, со тоа улицата ем ќе биде по стандард, а од друга страна ќе немаме веќе опасност од рушење на самите тие објекти и за опасност за граѓаните. Улицата Буковиќ ќе добие и тротоари, а нејзината изградба е во рамките на проектот за изградба и реконструкција на осум улици во градот со вкупна должина од 3 километри. Проектот е вреден 260.000 евра, а средствата се обезбедени од Европската Унија преку ИПА фондовите, а администрирани според правилата на Светската банка. Изградбата на улиците треба да заврши за 4 месеци.